Ви ги представуваме најновите патики за трчање од линијата на Vokmax, кои вели дека она што е модерно не може да биде и удобно. Не барајте компромиси доколку сте во потрага по екстра удобни, а истовремено и модерни спортски патики. Ако го сакате рекреативното трчање и џогирање, или пак ако сакате да пешачите за да останете во добра форма, открите целосно нов комфорт додека трчате, џогирате, пешачите, правите прошетки или пак додека вежбате со Vokmax патиките за трчање. Овие патики се лесни, модерни, тренди, удобни и високоеластични. Се адаптираат на вашето стапало со секој нов чекор. Моментот кога ги облекувате своите патики за трчање и излегувате надвор, ви дава енергија и тоа е најослободувачкиот момент во текот на вашиот ден. Сега, патиките за трчање од Vokmax одлично ќе се прилагодат на вашите стапала, без дополнителен притисок и стегање. Тајната е во новата и модерна технологија. Вграден е ребрез ѓон за максимална флексибилност, кој е отпорен на триење и има гумиран профил за максимална подвижност. Средниот дел од ѓонот ви нуди одлична амортизација и дополнителна удобност. Надворешниот дел од ѓонот на Vokmax патиките за трчање ви обезбедува идеално прилагодување, додека пак горниот слој на патиките ви обезбедува цврста подлога и одлична проветреност на стапалото. Vokmax патиките за трчање не се само за тинејџери и професионални спортисти. Секој заслужува да има пар квалитетни и удобни мултифункционални патики. Затоа ви ги нудиме овие патики, кои се соодветни за секоја патека, за прошетка, трчање, дури и за патување. Модерен дизајн кој ги прави овие патики неодоливи. И најдобро од се е што одговараат за секоја пригода, ќе ги носите секојдневно. Vokmax патиките за трчање се комплетно нови, лесни и ултрафлексибилни патики за максимална подвижност. Одлична комбинација на удобност и стил. Се вклопуваат со вашата секојдневна гардероба. Достапни се во две модерни комбинации од бои и во различни броеви. Сега се достапни по цена од 3390 денари или за сите стари и нови членови на Клуб 5 по клуб цена од само 2790 денари. Јавете се веднаш на телефонскиот број и нарачајте ги Vokmax патиките за трчање. Зголемете го ефектот на трчање со секој нов чекор. Vokmax патиките за трчање се достапни во различни броеви и во две комбинации на бои, црносина и бело-зелена. Ќе бидат ваши по цена од 3390 денари или по ексклузивна клуб цена од 2790 денари. Со оваа ексклузивна понуда, ние ви подаруваме педометар, револуционерна направа која го брои секој ваш направен чекор, поминато расстојание и ви го покажува бројот на согорени калории. Во редовна продажба, овој педометар би ве чинал 790 денари, но сега е ваш целосно бесплатно.